загинала, 12 хоспитализирани, имаше пристап. Не можеш да заспиеш со часови, никогаш со денови. Чувствуваш преголем замор кој не знаеш од каде ти доаѓа. Тахикарди, има колеги што имаат после некое време покачен притисок, им се качува притисокот, така да сите трпиме последици. Некогаш кога ќе ми помине тоа адреналинот, почнувам да се мислам што би можела да имам последици од тоа што сум го направила. Како се справуваш? Навистина тоа е малку лошо за прежвакување во самиот организам. И кај нас снимателите, и кај вас новинарите. Медиумски работник, значи да си одговорен пред гледачите, пред публиката, се зборам за телевизија. Преди се од тука почнуваме. Значи ние сме одговорни затоа што сме ние окото, увото на граѓаните. Преку нас, преку таа магична кутија што се вика телевизор, ние ги следиме секојдневните настани, односно заедно ја и ти ги информираме граѓаните. Тоа значи одговорност, пред се одговорност. Да се биде медиумски работник во Македонија е најлесниот одговор да се даде на ова прашање, е да се биде човек без здравствено осигурување, човек на кој се газат сите работнички и човекови права, без стаж и понекогаш и без работа. Знам многу добро дека еден многу голем дел на медиумски работници кои работеле со години денеска се без работа, особено фоторепортерите, освен што се без работа, се и без стаж. Во Македонија е особено тешко бидејќи новинарската професија мислам дека и не се цени на нивото како што би требало, и тоа уште повеќе дава отпор да покажеме дека новинарската професија е навистина тешка и дека ја работат само тие што навистина го сакаат тоа. Пламените јазици буквално ја проголта планината над Будинарци. Од боровите шуми тука ништо нема да остане ако не се симне кон селото. Доволно е она што се гледа, гледката е страхотна. Па така во Берово кога се разбукта тој пожар, јас почнав да се повлекувам мојот снимател за да има подобар кадар. Остана да снима. Јас почнав да викам по него, Владко, Владче, врати се, симни се подолу, но он само ми одмавна со раката, ми рече тука ми е убав кадарот. Значи, тоа е одличен професионално беше одлично сработено, не знам од овој аспект колку ќе значеше, не дај Боже, нешто да се случеше, да ние тоа го доживеевме на некој неубав начин. Не сме безбедни кога одиме во такви места, а еден таков факт зашто не сме безбедни е тоа што јас нели бев 9 дена известував од тој дел каде што имаше активни пожари и видов дека ние не сме свесни кога одиме на терен со што се соочуваме. Јас бев во еден таков терен каде требаше да имам многу опрема,
но еве за среќа имаше такви пожарникари, особено тие од Словенија кои ми помогна со маски и со се друго што требаше да имам заштитна опрема за јас да можам да фотографирам во тој регион. Јовески информира дека истрагата е се уште отворена. Издадени се наредби за вештачење на автобусот за неговата техничка исправност и точно да се утврди од што избухнал пожарот. Јас сум од тие повозрасните и многу немили настани сум имал у снимателската кариера. Многу, значи цел ден можеме да дискутираме. Но последниот настан што беше во Бугарија со починативе во автобусот. Знаеш, кога идеш на настан, мислиш на фотографијата со колешката исто така, значи на лице место. Но отпосле, другиот ден се освестуваш што се случило. Знаеш, имав прилика на автобусот проаѓа, го снимам и како го снимам, така го гледам, таму нема ништо останато, сем празно железо и ја враќа сликата и викаше, овде 45 луѓе гореле. Сега последно кога ги донесоа ковчезите и беше толку емотивен тој момент што цело време плачев, сликав и луѓето кога ги објави фотографиите реагираат на таков начин као зашто требаше да се слика ова. Јас им викам дека многу важно е се да се документира во ова наша држава, затоа што тука многу брзо се заборават работите. Колку сме ние подготвени, би рекла дека малку, повеќе од личен аспект, а колку не подготвуваат и самите медиуми, исто така можам да кажам. Малку, да, се грижат за нашата безбедност. Ние секогаш кога одиме на терен ни викаат не се ставајте во ризик, ништо не вреди, нели, за да се бидете вие повредени или да се стави вашиот живот во ризик, но сепак немаме подготовка да се соочиме директно, освено на личното кога ќе отидеме и кога ќе се соочиш. Еве сега, ја и ти седиме на колку е сега, -5. Кој мене ме прашува дали ми е ладно или не ми е ладно? Јас сакам професијата и затоа го работам тоа, не за друго. Еве вака одиме и не знаеме кај ќе завршиме, дали ќе бидеме повредени, изгорени, како што бев јас во тој теренот каде што бев да фотографирам, затоа што не бев свесна кај одам и цело време учам од тие работи. Сега како што функционирам како фриленс, се обидувам сама да ги обезбедам тие услови, таа опрема за да ја имам кога ќе одам на терен да можам да ја користам. Сакам да се бориме, да излеземе на улица, затоа што ние со седење од компјутер и пишување статуси на Facebook и реакции нема ништо да смениме. И гледаме последно законот за медиумски работници е блокиран во собрание и никој ништо нема да преземе за тоа. И гледам само реакции од страна на синдикатот, на ЗНМ, од Facebook. Работите нема да се сменат така. Ние треба сите да се собереме и да се бориме за да се подобрат сите аспекти што ние сакаме. Инако вака како што ние сме тргнале сега, секој гледа за себе и ништо не прави за другите, не размислуваме колегијално. Зашо ние снимателите и медиумските работници да немаме бенефициран стаж? Ја имам црна статистика. Црна статистика, за жал, мои колеги кои што не се овакво меѓу нас, пред време го напуштија земјениот свет, не дочекаа ни пензија. Тоа е последица на професијата, не е тоа последица од овакво, од друго нешто. Заминувањето има различни аспекти. Дел е финансиски, дел е состојби, дел е некои се гледаат, добиваат подобра понуда, дел е токму начинот на работа, бидејќи кога си новинар немаш работно време. Значи, викенди, празници, од сабале до вечер. Новинарите хонорарци, снимателите хонорарци. Не знам, пак ќе се навратам во приватните медиуми, газдите викаат, ќе соверам некој дете од улица ќе ми снима, разбираш, као некој. Абе, шо работи са колега? Абе, види, земал фотоапарат, снима. Ама производот? Знаете, кај нас
фотографиите не се ни гледат како авторско дело и ние доаѓаме цело време имаме конфликт со медиуми, со собственици на медиумите кои нашите фотографии ги гледат како само една слика која ја земале од интернет, ја објавиле и ни одговарат со тоа, еве сега ќе ја избришам, или цело време не барат за да ни ги користат фотографиите во смисла дека ќе не промовират, но тоа нас не ни врши никогаш работа, затоа што ние живееме од оваа работа. Во јавниот сервис е подобра ситуацијата наспрема приватните комерцијални телевизии. Значи, тука малци законот не штити и по-друго е, имаме некои подобри услови, ете и во пандемијата, на 2 дена одевме на работа, иако нема снимател што не прележа корона, за жал и ова морам да го спомнам, еден наш колега почина, еден колега едва и жива глава извади од болница, другите сите сме прележани, кои со помали, кои со поголеми симптоми. Јас работам за да го приближам она што сметам, што е вистина и што реалност до гледачите. Дали тоа некому ќе се допаѓа или не, тоа е веќе лично право. Но сметам дека само одговорно и професионално новинарство може да ја увери јавноста дека ние не сме ничива продолжена рака. Јас не би се откажала од единствен факт затоа што јас се сакам оваа професија и ако ние сите се откажеме, на кого ќе остане оваа професија? Знаеме дека имаме една група на медиумски работници кои се тотално амортизирани и ние не можеме да ги оставиме работите сите во нивни раце. Треба сами да ги земеме и да направиме една револуција во медиумската сфера и некако да има освежување во медиумската сфера. Затоа ја не би се откажала. Јас имам 32-3 години стаж. И да се реинкарнирам, повторно би се вратил у оваа професија. Се малцова на шала, нели? Зошто? Затоа што по оваа професија широкоаголна е. Значи имаш и убави работи, да не бидеме сега само кукаме плаче. Тоа што го видовме кроз професијата, тоа е привилегија на професијата.